За 9 месеци од 2017 година не се постигнати завидни резултати ако се разгледаат финансиските резултати, договорените и извршените градежни работи. Ова на пресконференција во Стопанската комора на Македонија го истакна Андреа Серафимовски, председател на Сдруженијето на градежништвото, индустријата на градежни материјали и неметалите, кој говореше за моменталните движења во градежништвото и проекциите за 2018 година. По согледување на резултатите од работењето на градежните компании за периодот од 9 месеци од оваа година, констатирано беше дека последиците од долготрајната политичка криза во нашата земја почнале да се чувствуваат. Посебно негативна импликација се чувствува врз градежниот сектор, кој изминативе години беше двигател на економијата и главен причинител на високиот раст на БДП. Можеме да кажеме дека во градежништвото во првите 8 месеци од оваа година, за разлика од минатата година, вредноста на договорените работи во градежништвото се за 5% поголеми во однос на минатата година. Значи, минатата година беа 71 милиарда денари, оваа година се 75 милиарда денари. Од друга страна пак, можеме да евидентираме дека има намалување во извршените градежни работи. И тоа за 21,2%. Што значи, или во некои поделни информации, ако сакаме да ги поделиме, 11 милиарди се извршени во нискоградбата, а 6 милиарди се извршени во високоградбата, значи вкупно 17 милиарди денар. Според податоците за издадени одобренија за градба, кои во првите 9 месеци издадени се 2345 одобренија за градба, што е за 2% помалце во однос на истиот период лани. Ако ги сублимираме сите овие податоци, можеме да кажеме дека интензитетот на градба, согласно договорените работи, не се намалува, но се намалува извршувањето на градежните компании, што е уште еден доказ дека во минатиот период од 9 месеци постоеле одредени причини за кои што не можеле да се извршат работите согласно планот и согласно потребите со кои што ги имала држава. Според изнесените податоци, како и изјаснувањето на компаниите членки на Сдруженијето, интензитетот на активностите се намалува, но постои фронт за работа ако се имаат предвид податоците на договорените градежни работи, кои бележат зголемување во периодот од 9 месеци од оваа година. Серафимовски оценува дека до крајот на годината нема да има промени во состојбата во градежниот сектор, посебно кај поголемите компании, и трендот од првото 9 месечје ќе биде задржан до крајот на годината. Постои оптимизам и за подобрување на состојбите во градежништвото во почетокот на 2018 година, според обемот на договорените работи и најавените инвестиции во периодот што следи. Се очекува стабилизирање на политичката состојба од причина што бизнисот не може да трпи уште потреси, кои го забавуваат работењето, а подпомогнато и од самата администрација, која од субјективни или објективни причини влијаеше врз забавување на тековното работење на компаниите, истакна од Сдруженијето на градежништвото, индустријата на градежни материјали и неметалите.